Ало, Том Круз е проценет на 500 милиони долари. Има пет франшизи и го гледаат во кината и на тебе во цел свет. А Зеленски со она која свиреше, нели, овој пијано со тоа питонот, исто го гледа цел свет. А мислам, да е разлика, мислам, овој свири пијано со питон, а овој Том Круз нема филмови, она... Саентологија, И овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Дунга, дунга, мислам. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со плата, тако Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече, абе добро, чекај бе, ти за Зеленски, а Путин бе колку има? Абе, остете го вие, Путин. Путин е 20 години председател на најголемата држава на светот. Која што? Кипти од газ! Кипти!